Ние дојдовме тука одма после поплавите, значи не смести тука господин Жарко, што е одговорен во нашата местна заедница во селото Инджиково. Значи дојдовме тука, јас живеам заедно со мајка ми болна, 62 годишна, што е од срце болна, диабет, холестерол, гихт, потрошена рскавица, бубрези, слабокрвна, исто така. И ред и уште многу болести, притисок, висок притисок, значи таа е во многу лоша здравствена состојба. Па и сега што ја изгубивме куќата, ни е многу лошо. Духовно не се чувствуваме добро, мислам психички веќе сме премногу изморени. Јас дури посетив и психијатар, бидејќи гледав дека не можам веќе да го трпам ова, да ја изгубам целата куќа од поплавата, што се случи во минатогодишната поплава во август, значи 2016-та. Јас, мене не ми помогна никој, не добив ниту фрижидер, ниту шпорет, ниту тоа што делеа, ниту хуманитарна помош храна, јас не сум добила ништо. Добив од Црвен крст 13.000 денари. И два пати дадоа Црвен крст, што донираше Австрија, два пати по 30.000 денари, но јас не ги добив тие, сите ги добиле, но јас не знам што е работава. Ја барам правдината во нашата држава, бидејќи се обратив за обештетување, бидејќи проценителот не ја процени штетата каква што е реалната, бидејќи куќата може да се гледа и во увид во каква состојба е. Во многу лоша состојба е, што тоа треба да се урне па да се прави одново. Што ми е жал што треба да ми се урне куќата, но што да се прави. Таква ми е ситуацијата и барам помош од нашата држава да ми се помага, бидејќи од во изминатата влада се обратив писмено со многу бројни молби, но немам ниту еден одговор. Сега се обратив на нашата нова влада на 16-ти минатиот месец до господин премиер Зоран Заев. Знам дека е премногу зафатен, но го замолувам за помош, да оддели малку време од своето скапоцено време да ни помогне, бидејќи на вистина сме во лоша ситуација, останавме без куќа. Не знам до кога ќе бидеме во Сенич, бидејќи и директорот и сакаше да не смести во друг објект од студентскиот дом што е, но во објектов нема ниту камери, па има плюс и ова самци што седа тука, машки. Значи јас не ја прифатив таа понуда, бидејќи сепак ние сме две жени, има уште една баба од Стајковци што е 87 години и не ја прифативме таа понуда што ни ја понуди директорот, бидејќи ни е страв да седиме со самци, машки самци, во едно место со непознати луѓе. И не ја напуштаме таа соба, можно е директорот да донесе и полиција за да не изнесе надвор, но нека дојде и полицијата, но јас нема да излезам бидејќи немам каде да одам, навистина немам каде да одам, не сакам да седам во студентски дом, бидејќи и условите не ми се како што треба, бидејќи мајка ми е болна жена и треба домашни услови, а не студентски дом. Сепак го замолувам и директорот да не остави во една соба таа што сме, да не стави во со самци машки во еден одел. Може да не префрли кај што е веќе реновирано тоа место, има таму камера, бидејќи сакам да бидам ова под камери, затоа што ми е страв, затоа што сме женски. И навистина се обратив сега до ова народниот правобранител, го замолувам и господин Иџет Мемети да го зема сам во свои раце предметот, бидејќи Мута Липјонузи и Јован Андоновски само предметот што ми го што го зима од ова каде што беше предметот, бидејќи ова записникот јас не можав да го земам, не ми го дадоа. И само тоа и веќе не прават ништо за нас, значи како народен правобранител што е надлежен да ги брани нашите права, он не го прави тоа. Го замолувам господин Иџет Мемети да ни помогне. Не знам веќе ми преостанува да се обратам само до
ова Страсбур, навистина не сакам, бидејќи ја сакам мојата држава и очекувам помош од нашата држава. Пловите, бидејќи тоа што ја изгубив куќата, само барав покрив над главата, а мене не ми одговарат тука условите. Навистина, бидејќи сакаме домашни услови како што живеевме. Ама сепак барам државата да ми помогне да ми се направи куќата. Навистина не барам многу. Како што им се помагаше на тие луѓе што добиле обештетување 15.000 евра само за мебел. Јас не барам мебел, барам куќа, кров над глава од нашата држава. Вака, која дојдовме ние тука, директорот, не можам да се жалам, добро не пречека и персоналот што е тука, но сега не знам зошто се смени човекот, морам да ги пофалам портирите, навистина се многу, многу, многу љубезни луѓе и со душа се, не третират многу добро. И директорот сега вика први, ни кажуваше да не одиме, да не прифатиме кај 25 мај или кај Ранка, да отидеме, бидејќи таму е казнено поправен дом за малолетници, што е точно тоа, ние сме фамилиарни луѓе. И не прифативме тоа. Ама сега се смени човекот, вика се реновира тој делот каде што ни е собата, ама може да не смести каде што е веќе реновирано делот, што е со камери, но изгледа тој не сака да ги прламе новите кревети, ама ние сме луѓе. Сепак луѓе сме и нема да ги прлиме, нема ништо да им направиме, да и направиме на собата. А тука сме во една соба, а сега дури и водата ја исклучи. Првин 10-12 дена не остави без топла вода, па сега еве 5 дена сме без вода за пиење, се снаоѓаме, полниме вода во објектите што ни се околу тука до студентскиот дом, се снаоѓаме некако, но не знам до кога ќе се снаоѓаме вака, навистина ни е многу тешко.